Контурите на мојот мандат и вие, верувам, и граѓаните ги гледаат. Тоа се столбовите и тоа е визијата која што јас сум излегол пред граѓаните, заедно со целиот мој тим, и советници, но секако и раководители на сектори, на оделенија, директори на јавни предпријатија, нормално општинската администрација, сме добиле поддршка да ги реализираме. Човек со 100 приоритети нема еден приоритет. Ние во 4 години може да имаме 4 до 5 приоритети. И на тоа треба се држиме. Зошто? Заради тоа што на тој начин сме добиле поддршка. И со тоа сме добили поддршка. И да, некого не му се веруваше. Еве, заврши набавката, согласно законските рокови ќе се потпише договорот за прва фаза социјална населба. Во време на криза. Едно од поголемите ветувања беше мостот на река Водочница, односно новиот булевар. Еве го, добар дел, во добар процент, мостот на река Водочница, односно првиот булеварски мост со 4 ленти во општина Струмица се реализира. Дополнително, булеварот го аплицираме да добиеме средства од Светска банка за да имаме булеварско решение. Дополнително очекуваме јавното предпријатие за државни патишта во секој момент да распише јавната набавка за Струмица Дабиле 4 ленти. Дополнително, нарачан е проект и се изготвува проект за булеварот Климент Охридски на потегот од Жито Струмица. Гледав дека имате прашање, тоа не е од Жито Струмица до транзитниот пат, погрешно е. Тоа е таму каде што ние имаме надлежност како општина. Народно кажано, тоа е една раскрсница кај ресторанот Пиликатник, за да разберат граѓаните. Нарачан е проектот. Сето тоа се случува во една година. Заради наметнатата криза, во која што општината заедно со јавните предпријатија, овде не ги споменувам училиштата, образовните институции, за 10 месеци плаќаме близу 130 милиони денари. Само по основ на електрична енергија. Општината плаќа 5 милиони. Од 730.000 на 5 милиони. На иницијатива на мене и неколку други колеги градоначалници, во рамки на управниот одбор на ЗЕЛС, заедно со владата испреговаравме да можеме броилата да ги префрлиме на јавно предпријатие кое што го имавме за среќа во општина Струмица, тоа е јавното предпријатие паркиралишта, за да ги префрлиме броилата и на тој начин да оствариме заштеди. За да не мора, како што прават во другите општини, да гаснеме улично осветлување, па да ни се појават други проблеми. Разни девијантни појави, зголемена небезбедност на граѓаните и сите реперкусии кои што се ги носат темните улици, кои што уште постојат делови од општина Струмица кои што немаме улично осветлување, а треба да стремиме да го покриеме. Но од 5 милиони денари сметката за електрична енергија на општина Струмица, односно дотацијата која што прави до јавното предпријатие паркиралиште е 1 милион и 700 илјади денари. И тоа го правиме. Дополнително, многу прашања поврзани има со комуналното предпријатие Комуналиот со Струмица. Ова сакам да го кажам пред Советот и нормално сакам да го кажам најважно до граѓаните. Додека Прилеп и други општини во државата ги покачуваат сметките за 60%. 60% за собирање на смет. Повисоки сметки. Советот на општина Струмица не разговара за зголемување на цени за комунални услуги. И нема да разговара се до моментот дури можеме да го издржиме. И ќе бидеме исправени пред дилемата што да правиме. Затоа ги поврзувам прашањата. Ќе даваме повеќе работа на комуналици. Тоа што сме распишувале тендери, нема да распишуваме тендери, тука ако може комуналното предпријатие да го реализира, ќе го реализира. Таква е ситуацијата со отвореното игралиште во Никола Вапцаров. Зошто? Оти така треба. Ќе им даваме повеќе работи на паркиралиште и тие се соочени со криза. И со недостаток на работна сила, што е проблем во државата, не е само на општина Струмица и на јавното комунално предпријатие. Но се бориме. Сметки покачени за струмичани нема да има, а обемот на работа не е намален. Може да има задоцнување. Може да се надмине предвидениот рок. Може би сме сакали игралиштето да го завршиме за 2 месеца. Нема да го завршиме за 2, ќе го завршиме за 4. Ама нема да имат граѓаните зголемени сметки за комунални услуги.